Почитувани претставници на медиумите, денеска ми е посебна чест, задоволство, па и гордост, заради тоа што извршивме презентација на новите возила за специјалните единици, интервентни возила кои што беа многу потребни, се со цел да се зголеми ефикасноста, имајќи во предвид дека возилата кои што ги користеа овие единици се со старост од 49 години. Денеска е добро што прво ги ставаме во историја тие возила, кои што многу одслужија за македонската полиција, и второ, затоа што денеска обезбедуваме нови возила, поинакви услови, многу подобри услови за транспорт на специјалните единици на македонската полиција, а со тоа се зголемува и ефикасноста, меѓутоа се намалуваат и трошоците. Сакам да истакнам дека овие возила се набавени врз основа на донацијата од Чешката Република, дел од таа донација која што се заврши. Сите возила интервентни се набавени по спецификација која што директно беше изготвена од страна на специјалните единици, значи нивните потреби кои што се, и на основа на тие потреби исто така беа направени, односно прилагодени, и тоа во фирма македонска во Скопје. Тоа покажува дека навистина имаме сериозен капацитет за да можеме потребите на полицијата да ги обезбедиме и во нашата држава. Сакам да се заблагодарам на амбасадорот на Чешката Република заради поддршката која што ни ја даваат во целиот изминат период, да се заблагодарам на чешката влада за се она што го правеше да ги јакне капацитетите на македонската полиција, се со цел успешно да се справуваме со мигрантската криза. Јас се надевам дека со овој тренд на обезбедување на опрема, на услови за работа, навистина ќе се подигне нивото на мотивираност на македонската полиција, нивната професионалност, а со тоа и ќе се зголеми сериозно оперативноста на полицијата и безбедноста на државата. Благодарам.